Март 1999. Сте амбасадорки, добри ли сте? Добро, беше ви гледа. Дека е честито 20-та година, голема работа. Спроведувате за нас. Но и да ве уверам дека Детската амбасада и јас, како дете амбасадор, сме секогаш тука. Силно мотивирана. Тогаш Детската амбасада активно се вклучува во борбата против Почитувани присутни, почитувани амбасадори на Детската амбасада за сите деца во светот, почитуван извршен директор на амбасадата, почитувани министри присутни овде, директори, екселенции, почитувани претставници на верските заедници, градоначалници, почитувани претставници на дипломатскиот кор, почитуван господин Бенџамин Перкс, претставник на УНИЦЕФ во Македонија, почитувани граѓани, денеска овде присутни. Особена радост и чест ми претставува што сум покровител на овој убав настан. Заедно одбележуваме 20-годишен јубилеј од постоењето на Детската амбасада за сите деца во светот. Дозволете ми, од името на сите граѓани, да ви порачам дека ваш покровител денеска е Република Македонија. Цврсто и непоколебливо, Република Македонија застанува во одбрана и заштита на правата на сите деца, како врвен приоритет, поставен највисоко на политичката агенда, со посебен акцент на почитување на одредбите од Конвенцијата и Декларацијата на Обединетите нации за заштита на правата на децата. Зарем има поважна работа на светот од мирниот сон на едно дете? Зарем има поубава гледка на овој свет од искрената насмевка на едно дете? Нема. Децата се смислата на постоењето, децата се нашиот живот, децата се нашата радост, нашата иднина. Се што правиме и се што работиме треба да биде во функција на остварување на овие благородни цели. Имаме колективна и индивидуална обврска да обезбедиме мир, спокој, надеж, искрени мечти, радосни насмевки и среќно детство за секое дете во нашата Македонија. Затоа, како Влада на Република Македонија, преземаме обврски економски да ја стабилизираме земјата и да ги отвориме развојните перспективи. Веруваме дека економски моќни граѓани ја движат државата напред кон просперитет и напредок на идните генерации. Не чека многу работа и само заедно фокусирани на овие цели можеме да успееме. Нашите деца мора да добијат квалитетно и модерно образование, дизајнирано според најдобрите светски практики. Ќе ги растеретиме децата и ќе го учат она што навистина ќе им биде потребно и корисно во животот, ќе ја развиваме креативноста за побрзо да се интегрираат во современиот свет. Секое дете од предшколска возраст заслужува да биде згрижено, чувано и негувано додека неговите родители се на работа. За таа цел ќе помагаме во изградба на нови градинки, онаму каде што се потребни, и ќе ги зголемуваме капацитетите. Се што правиме како Влада на Република Македонија е и ќе биде насочено за доброто на децата. Македонија ја менуваме, се отвараме за пријателства и преземаме мерки за опоравување на општеството и за финансиска стабилизација на државата. Овие процеси се неопходни за да создадеме фер шанса и услови за младите да гледаат перспективи за живот дома, во нашата Македонија. Детската амбасада за сите деца во светот, со своето драгоцено 20-годишно искуство, е значаен чинител во општеството кој помага во остварување на овие наши заеднички цели. Заедно ќе работиме на заштита и унапредување на правата на сите деца во Македонија. Нека е честит јубилејот и ви посакувам уште многу години плодна и успешна работа за добро на секое дете. Благодарам.